да се изработи платформа преку која младите ќе ги артикулираат своите потреби и директно ќе учествуваат во носењето на одлуки во општина Струмица. Ова е заклучокот од истражувањето што го спроведе Центарот Новус, како младите и младинските организации да бидат силен партнер на општината. Со истражувањето биле опфатени околу 260 испитаници, при што резултатите се контрадикторни, како младите земаат учество во креирањето на локалните политики. Генерално, младите не се доволно вклучени во носењето на локалните политики. Значи, од ова истражување, еден од главните проблеми со кои што ние мислиме дека младите се соочуваат е токму нивната неинформираност. Значи, тие не знаат дека во тој момент се има правено таков документ кој што е од нивен интерес, или значи дека има одредени иницијативи каде што они би можеле да се вклучат и да придонесат нешто за да се подобри нивната ситуација во општината. Затоа, значи, и еден од главните приоритети е изработка на одредена платформа каде што ќе се објавува се што е поврзано со нив и тоа би се искомерцијализирало каде што тие би можеле, нели, да ги добијат тие информации. Од друга страна, значи, и поголема соработка на локалната самоуправа, институциите и младинските организации, со кои што би се зголемила таа активност на младите и би се намалила, значи, нивната индиферентност кон одредени прашања, значи нешто би имале повеќе тие од тоа. Колку за илустрација на прашањето дали младите во Струмица се вклучени во процесот на носење одлуки, дури 60% одговориле позитивно, но на прашањето преку која организација, дури 80 се изјасниле дека не членуваат во организации, а 70% се изјасниле дека не се дел од активност или иницијатива која ги засега младите. Поразителен е и фактот што околу 70% од младите не знаат дека во општина Струмица има стратегија за млади. Значи, тие треба да се мотивираат преку соработка, нели, со институциите, значи нивните школи или универзитети, заедно во соработка со младинските организации, преку кои тие, значи, би имале некој бенефит личен и за нив, а исто така бенефит и за општината каде што тие, нели, егзистираат. И дека со таа нивна активност тие придонесуваат нешто и би имале некое чувство на лична сатисфакција дека тие прават нешто добро за општината, покрај личниот интерес кој што би го имале во учеството на одредени организации или активности. Значи ли тоа дека е време и е зрела она идеја дека на Струмица е потребен младински информативен центар, младински културен центар, не знам? Да, тоа е едно од главните предлози од кои што младите, значи, сметаат дека недостасува во општина, на територија на општина Струмица, е баш таков младински културен и информативен центар. Отварање младински културен и информативен центар, обуки, неформална едукација, киносала, градски базени, вистински културни настани, спортски игралишта, вработувања, се дел од потребите што ги детектирале младите од Струмица во истражувањето на Центарот Новус. Инаку, проектот на Новус е поддржан од Г1 програмата на општина Струмица за оваа година.